Граѓаните од истокот со нетрапение ја очекуваат изградбата на делницата од Штип до Кучани, како дел од магистралната патна мрежа која што се гради во државата. Овој патен правец ќе се гради во две фази, од кои првата е изградба на делницата од Штип до Крупиште, а втората фаза од Крупиште до Кучани. Експресниот пат три чешми Кучани. Првата фаза е веќе отпочната, го изведуваат компаниите Бетон и Гранит. Значи градежните активности се започнати од страната на три чешми, а додека втората фаза од Крупиште до Кочани е во фаза на тендерирање, односно на евалуација на понудите, очекуваме дека ќе добиеме информации од Агенцијата за патишта на Република Македонија. За реализација на втората фаза од изградбата на магистралниот пат Крупиште-Кочани досега е завршена проектната документација, како и експроприацијата на земиштето од собствениците на имот низ кој ќе минува делницата. Се очекува втората фаза од изградбата на овој магистрален пат да започне кон средината на оваа година.